Сончева електрична централа и нов ветерен парк треба да се новите енергетски инвестиции кои ќе ја зголемат искористеноста на обновливите извори на енергија во државата. Од владата велат дека тие се два стратешки инвестициски проекта. Мене владата на вчерашната седница утврди како стратешки два инвестициски проекти. Станува збор за проектот на друштвото ЕФТ Солар за сончева електрична централа Ерџелија и проектот на друштвото Ветерен парк Вирови за ветерна електрана Вирови, кои ги исполнуваат условите од Законот за стратешки инвестиции и со овие одлуки тие се квалификуваат за вадење банкарска гаранција, која им е неопходна за целосно затворање на постапката за стратешки инвестиции утврдена со законот. Проектот, исто така владата го утврди текстот на предлог законот за државна гаранција за обврските по договорот за заем за финансирање на проектот на АДСМ за транзиција кон соларни фотоволтаици, кој што ќе се склучи со Европската банка за обнова и развој. Проектот со вкупна проценета вредност од 25 милиони евра ќе има позитивен ефект врз животната средина, бидејќи со пуштање во употреба на фотонапонската електрана Осломеј 2 со моќност од 10 мегавати и Битола со моќност од 20 мегавати, ќе се намали производството на електрична енергија од термоцентралите, со што нема да има штетно влијание врз животната средина. Според нив, оваа инвестиција ќе придонесе за нови вработувања, што позитивно ќе влијае врз социјалниот аспект во овие два региона, каде што е планирана изградба на двете фотонапонски електрани.